Граѓаните ќе гласаат за ликот на новата плажа во должина од 500 метри која се наоѓа на Охридското езеро во близина на аеродромот Свети Апостол Павле. За таа цел Министерството за транспорт и врски на својата интернет страница креира јавна анкета и ги повикува сите заинтересирани граѓани да искористат можноста и да гласаат за пет идејни решенија. Целта на проектот е да се овозможи користење на водената површина како и можност за дополнителна рекреација, создавање на атрактивен простор кој во себе содржи потенцијал да биде пандан на веќе постоечките понуди на Струшко-Охридската ривиера, информираат од ресорното министерство. Плажата е предвидена да се изгради согласно највисоките туристички стандарди: песочна површина, фонтани за питка вода, детски игралишта, пешачки патеки и изградба на сервисен пункт, кој ќе се состои од шанк со кабина за музика, тушеви, соблекувални, лежалки и други реквизити, простор за чадори, за сонце и лежалки кои се дел од планот за изградба. Откако ќе се изберат идејните решенија, ќе се пристапи кон изработка на основните проекти, а потоа ќе се спроведе постапка за нивно уредување, согласно изработените основни проекти. По завршувањето на електронската анкета, Министерството за транспорт и врски ќе донесе решение за доделување на награда и откуп на доставените идејни решенија.